Се работи на еден многу значаен проект за жителите од ова населено место. Работиме на изградба на колектор за фекална канализација и поставување на колектор за атмосферска канализација. Долги години граѓаните од овој крај имаа проблем со тоа што голем дел од куќите беа приклучени на несоодветен начин, односно имаа проблем при одредени санации, при одредени реконструкции на цевките, затоа што тие цевки поминуваа под куќи, низ дворови. Сега со реализација на овој проект верувам дека веќе тоа ќе биде решено. Исто така дел од жителите имаат и собствени јами, односно не беа приклучени на фекалната канализација. Со решавање на овој проблем, опфатени се некаде околу 150 до 200 куќи. Ова е втората фаза. Во првата фаза се инвестираше некаде 1,7 милиони денари. Сега во оваа фаза се некаде 4,3 милиони денари, односно вкупниот проект на изградба на оваа фекална и атмосферска канализација ќе биде околу 6 милиони денари. Вкупно должината е околу 700 метри. Верувам дека, како што напоменав, со реализација на овој проект, веќе жителите ќе имаат поквалитетни и подобри услови за живење, а во следната фаза ќе продолжиме и со санација на улиците онаму каде што ќе помине фекалната канализација. Ова е еден од позначајните проекти за овој дел од општина Гази Баба и да најавам дека летово ќе биде искористено исто така и за вакви проекти да ги реализираме и во другите населени места, односно изградба на фекални канализации, атмосферски канализации и во повеќе други населени места. Во моментов се работи на атмосферската канализација во Триангла, фекалната канализација во Трубарево, денови ќе биде распишен огласот за фекалната канализација во Ирумлери. Исто така за краток временски период ќе биде спремена и тендерска документација за фекалната канализација во Смилковци. Значи можам да кажам дека ќе имаме лето исполнето со голем број на градежни активности.